Во тек е пребројувањето на стечајците и лицата прогласени за технолошки вишок во периодот на транзиција на обштествените компании. Се очекува бројот на лицата кои ги задоволуваат условите за згрижување до пензионирање или повторно вработување да достигне околу 4000 на државно ниво. Минатата недела членови на Сдруженијето на стечајни работници и технолошки вишок УНИТ имаа средба со Министерката за труд и социјална политика, на која биле доставени предлозите за трајно решавање на состојбата на оваа ранлива категорија. Средбата ми беше позитивна. Понудиме ги нашите барања, така да во најдел и тоа што може да ги кажам сега, не сум и не кажал, дека ќе идеме тоа и на стажу на книжката да се признава. И што беа акционерски друштва, приватизирани, утаја да опаѓат, така да ќе биде обемо поголем за опфаќање. И за 10 до 15 дена ќе имаме па поново средба. Вие што ги понесуваме барањата беа 15 години работен стаж како основен услов за остварување право на пензија и надомест до пензионирање на возраст од 52 години за жени и 55 години за мажи. Ова се основните барања на Сдруженијето УНИТ, сега надополнети со барање да се признае целиот работен стаж заведен во работната книжка и да се опфатат лицата кои останале без работа после приватизацијата на обштествените фирми. Во изборните ветувања на новата влада е решавање на проблемот на стечајците во првите 100 дена од мандатот, заради што оваа категорија граѓани, итни законски измени и паричен надомест до пензионирање очекува во најскоро време.